Вака изгледа еден ер трактор, авион за гаснење на пожари, по собственост на Македонската дирекција за заштита и спасување. Има капацитет да наполни максимум 3 тони вода. Заедно со армиските и полициските хеликоптери се најефикасните средства за справување со пожарите кои ја зафатија државата. Недоволниот број пилоти и брзото ширење на пожарите беа причина Дирекцијата за заштита и спасување да се потпре на пензионираните и искусни кадри. Почетоците на Стоја Арсовски и Васко Михалчев во пилотската кабина се предречиси 45 години. Тие воопшто не се двоумеле дали да го напуштат удобниот пензионерски живот и да го прифатат повикот на државата. Државата е у таква ситуација да и треба помош. Не можеш некад да одбиеш. Не се во прашање пари, не е во прашање ништо друго, него одлучуваш и влегуваш. Ние едноставно моравме да помогнеме, не смеевме да откажеме. Ако веќе идат луѓе од странство, како со какво лице ние од тука ќе речеме ние не одиме на работа, а идат луѓе од цела Европа да помогнат. Арсовски и Михалчев беа на терен при еден од најголемите пожари на планината Серта. Немаат време да размислуваат за опасностите. Цело време си у тој дим, нели? И доека доаѓаш над пожарот и кога си одиш од пожарот и тоа цела планина беше во дим, не само цела планина, и целиот регион беше во дим, вака. Кога ќе видиш од згора, искуството си го прави своето. Се снаоѓаш. Откако ќе добијат известување за пожар, 15 минути им се потребни за подготовка и стартување на авионите. Ние одма после тоа пристапуваме со припреми на опремата, со навигацијски припреми до каде треба да летаме. Од тоа разгледуваме на кое езеро е најблиску до пожарот. Се распрашуваме за информации какви препреки има таму, дали има далеководи, дали се далеководите активни. Авионите полетуваат од пистата на Скопскиот аеродром. Поради големиот број на пожари кои зафатија стотици хектари и неможноста во целост да се одговори на предизвикот, на помош дојдоа и пилоти, авиони и хеликоптери од други земји од Европа. Ер-тракторите беа купени во 2009 година. Одреден период беа и приземнени поради неизвршено сервисирање. Но прашање е дали македонските власти можат да размислуваат за набавка на канадери, ако се знае дека нивната цена се движи од 52 до 54 милиони долари, а ер-тракторите чинат околу 4 милиони долари.